За претстојниот викенд, Градската библиотека „Борка Талески“ ја предлага книгата „Шуман“ од авторот Харлан Кобен. Јавниот обвинител Пол Комплент по 20 години не може да ја преболи загубата на својата сестра во ноќта кога заминала во шумата и никогаш повеќе не била видена. Сега, додека се бори сам да ја изгледа својата 6-годишна ќерка и да го доведе до крај еден од најкрупните судски случаи во својата кариера, доказите го поврзуваат со подмолно убиен човек. Жртвата можно е да биде детето кое исчезнало заедно со неговата сестра. И додека се раѓа надежта дека сестра му можеби е жива, опасни тајни од минатото на фамилијата се закануваат да го разрушат сѐ она што се обидувал да го задржи на едно место. „Мајстор на тензијата“, еден од најдобрите романи на Кобен. За помладата популација, за претстојниот викенд, Градската библиотека ја предлага книгата „Мојот господин совршен“ од Александра Потер. Тоа е сон на секоја жена. По серија катастрофални врски, Емили ги прекинува сите односи со мажите. Попрво би седнала со копија од книгата „Гордост и предрасуда“ во рацете и би зачекорила во времето кога мажите биле чесни, благородни и нежни. Затоа, кога нејзината најдобра пријателка ќе ја повика во Мексико на маргарити и лов на мажи, Емили ќе одлучи да ја посети земјата на Џејн Остин. Тука нема мажи од соништа. Автобусот е полн со постари жени, а единствен маж е Спајк, непријатен новинар кој пишува статија зошто повеќето жени сакаат да излегуваат со господин Дарси. Но сонот на секоја жена одеднаш станува реалност кога во нејзината соба се појавува вистинскиот господин Дарси. Александра Потер ги остварува соништата во оваа прекрасна приказна за животот, љубовта и забавувањето со најпосакуваниот маж во светот на литературата.